Почитуван господине Никола Груевски, претседател на Владата на Република Македонија. Драги гости, денес Македонците во целиот свет го одбележуваат државниот празник на Македонија, Денот на независноста. Кога македонскиот народ и граѓаните на 8 септември 1991 година во апсолутно мнозинство гласаа за самостојна и суверена држава Македонија, без додавка и придавка. Таа радост со Македонците во Македонија, со Македонците во целиот свет, ја споделивме и Македонците во Албанија. Затоа и ние традиционално го празнуваме Денот на независноста на државата Македонија. Среќни сме за развојот на Македонија, затоа што сме нераскинлив и неоттуѓив дел од македонскиот народ, но се бориме за развој, за подобар живот и услови за работа во Албанија, бидејќи сме нејзини државјани и граѓани и споделуваме судбината на оваа земја. Го носиме товарот од физичката поделба на Македонија и Македонците од Балканските војни, но градиме мостови на духовно обединување, ја градиме Република Албанија како наша држава, во чии темели сме вградени и во кои сме интегрирани. Формиравме многу македонски друштва низ цела Албанија, обединети во македонска заедница. Формиравме македонска партија која е дел од политичкиот систем и власта на Албанија. Најважно е што упатуваме силна порака дека ние сме Македонци, дека нас не има многу повеќе во цела Албанија отколку што не бројат, дека Македонци во Албанија не се само во Мала Преспа. Никогаш да не заборавиме дека ние сме Македонци, дека зборуваме македонски, дека нашата матична земја се вика Македонија. И на целиот свет му порачуваме дека името на нашата матична држава Македонија никогаш нема да го промениме. Така е. Македонците се лојални државјани на Република Албанија. Македонците се дел од културата и историјата на Албанија, како што е и Македонија, основа на балканските народи и држави. После победата на Македонската партија во Албанија, Македонска алијанса за европски интеграции, на локалните избори 2007 година, општина Пустец ги празнува сите позначајни македонски празници што се поврзани со историјата на македонскиот народ, како 2 август Илинден, 24 мај денот на сесловенските просветители Свети Кирил и Методи и денешниот ден, 8 септември, денот на независноста на Република Македонија. Правиме напори за подобрување на културата, образованието, информирањето и вероисповеста на мајчин македонски јазик. Сакаме еднакви права и слобода за Македонците низ цела Албанија, а не само во областа Мала Преспа. Правиме напори за создавање услови за работа, за спречување на емиграцијата од родните огништа. Ја подобруваме патната инфраструктура. Ги негуваме традициите и обичаите на македонската култура во Албанија. Го чуваме македонскиот културен идентитет како дел од Албанија, која претставува мултиетничка, мултикултурна држава. Во сето тоа имаме помош и од Албанија, но очекуваме да се чини и повеќе и подобро. Очекуваме властите во Тирана да се соочат со реалноста и веќе крајно време да признаат постоењето на Македонците во Голо Брдо и во Гора. И тие да имаат права и слобода такви како што се Македонци. Помош очекуваме и од Република Македонија и Европска Унија, за чие што членство претендира и Македонија и Албанија. Веруваме дека наскоро ќе биде отворен граничниот премин Џепиште-Требиште, да заживее областа Голобрдо како Мала Преспа. Почитувани браќа и сестри, денес по повод Денот на независноста на Македонија, во организација на општина Пустец, го одржуваме традиционалниот седми по ред македонски фолклорен фестивал Преспа 2010. Фестивалот го одржуваме на плоштадот Гоце Делчев, во центарот на Пустец, токму тука. Со учество на фолклорни групи од Мала Преспа, Гора, Голо Брдо и од Врбник. Драга ни е посетата на претседателот на владата на Македонија, господинот Никола Груевски, има голема заслуга не само за нас Македонците во Албанија, кои за многу проблеми и маки нима излезено во пресрет, туку општо за македонската кауза. И сметаме дека значењето на македонските албански билатерални односи на сите нивоа ќе ја подобрат соработката и стабилноста меѓу двете земји и во регионот. Фестивалот е значаен културна манифестација со цел афирмација на културниот идентитет на Македонците во Албанија. Сакаме такви фестивали да се одржуваат во сите региони на Албанија каде што живеат Македонци. Ви посакувам добар престој во Мала Преспа и во општина Пустец. Уживајте во песните и ората на Македонците од цела Албанија. Да живее Македонија и Албанија. Да живее македонскиот албанско пријателство. Нека Господ Бог ги благослови Македонија и Македонците каде и да се. Ви благодарам.